Во населба Илинден, како дел од реализацијата на проектот Изградба и подобрување на системот за зафаќање и одведување на атмосферските води, во тек е изградба на нов отворен одводен канал во должина од 350 метри, кој ќе ги прифати водите од улиците 11, 13 и 19, како и поставување на цевкасти пропусти со соодветен профил. Во овој дел од населбата Илинден, поради ниската морфологија на терен и при најмали врнежи од дожд, доаѓа до задржување на водата во дворните места, објектите и улиците. Затоа, со цел прифаќање на атмосферските води во рамки на овој проект, се отпочна со отворање на нов канал кој ќе ги одведе водите во сисавецот на Топлик, преку испумпување на водата со препумпен уред кој е веќе поставен. Со реализацијата на овој проект ќе бидат опфатени околу 200 домаќинства и ќе биде одводнета вкупна површина од 150.000 метри квадратни. Паралелно со овие активности се врши машинско чистење на секундарниот канал Азмак кој минува низ централниот дел на Марино.